9 декември е 343-тиот ден во годината според Григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 22 дена. 1608 година. Во Лондон е роден Џон Милтон, англиски поет, еден од најзначајните во светската литература, а според некои најголем по Шекспир. Негови познати дела се Загубениот рај, Вратениот рај, Химна на Христовото раѓање и многу други. Почина во Лондон на 8 ноември 1674 година. 1941 година. Јапонија ја нападна Бурма, која покрај економско имаше и стратегиско значење за Јапонија и имаше за цел да стане база за напад врз Индија и Индо. 1943 година. Ки селото Бараково, Горно Џумајско, во борбата против една бугарска полициска заседа, загина македонскиот револуционер Никола Парапунов. Роден е во Разлог на 1 јули 1909 година. 1985 година. Генералното собрание на Обединетите нации едногласно ја прифати резолуцијата со која сите акти на тероризам се осудени како криминал. 1997 година. Во Брисел, генералните директори и царинските служби на Белгија и Македонија, Илија Илјовски и Ван Валегем, парафираа спогодба за царинска соработка. 2001 година. На 71 година во градот Бризбејн, Австралија, почина македонскиот диригент Ванчо Чавдарски. Тој беше и директор на Македонската филхармонија и многу придонесе за растежот на тој ансамбл, за основањето на камерниот оркестар на таа институција, како и за афирмација на македонското музичко творештво. Работеше како шеф диригент на Симфонискиот оркестар на Радио-телевизија Белград. Во последните години од животот, Чавдарски работеше во Јужна Кореја како диригент и универзитетски професор. 2005 година. Еден од главните симболи и атракции на Лондон, црвениот двоспратен автобус Рутмастер, со стоечка платформа и кондуктер, попознат како даблдекер, тргна од станицата Марбл Арч на своето последно возење на редовната линија број 159 и стана минато.